СДС стана синоним за хаос и беззаконие. Постапката за разрешување на јавниот обвинител Марко Зврлески, која сакаа да ја истуркаат пратениците на СДС и Талат Џафери во Собранието на Република Македонија, е целосно незаконска. Само за да се спаси од кривично гонење за делата како поткуп, Зоран Заев е решен по незаконски пат и надвор од сите законски процедури да го менува јавниот обвинител Марко Зврлевски пред избори. Мислењето на антикорупциска, кое вчера го добивме како пратеници, но и беше на увид на целата македонска јавност, е дека од денот на распишување на избори до денот на завршување на изборите за градоначалник или членови на совет, односно до конституирање на советите на градот Скопје или општините, постои законска пречка да се разрешуваат и да се именуваат лица од и во државни и јавни институции, каде надлежност за именување и разрешување има Собранието на Република Македонија, Владата на Република Македонија или други институции кои вршат именување или разрешување. ВМРО-ДПМНЕ е свесно дека мнозинството во Собранието е одлучено да го разреши јавниот обвинител и дека тоа е политичка и партиска одлука на Зоран Заев. Како што вчера веќе најавивме, пратениците од ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија нема да учествуваат во незаконското работење во Собранието на Република Македонија од страна на пратениците од мнозинството предводено од СДС и Талат Џафери во носењето на оваа незаконска постапка. Одговорноста за носењето на одлука за разрешување на јавниот обвинител Марко Зврлески е целосно кршење на изборниот закон, е целосно врз пратениците на мнозинството предводено од СДС, како и Талат Џафери,